10 минути, не 3. Не е процедурално. 10 минути, ай видите. Видите го деловникот. Ај видете го деловникот. За измена и дополна 3 минути. Каде е 3 минути? Може да ми посочите по кој член? Зборете вие, кога ќе завршите, ќе ви кажем каде е. Не, кажете ми каде е, за да видам по колку време. Не ми оди времето, кажете ми. Значи, кажете ми по кој член ми кратите 7 минути од тоа што треба да го кажам. Значи, дневен ред на собрание се утврдува, ова не е процедурално обраќање му, така? Сега, тука дојдете да го читате деловникот или да Не, кажете да предложам и да... предложите сега. Член 70 став 2. Предлагачите се должни да поднесат материјал и да ја образложат итноста во трајање од 10 минути. Возможете ми да зборувам 10 минути, а не 3 минути. Итноста барате, што барате? Ве Сега ќе ви кажам во 10 минути, а не во 3 минути. Значи, возможете ми 10 минути да зборувам таму. Говорницата не лупај. Значи, возможете ми 10 минути и не го злоупотребувајте трпението на народот. Ние не сме во предлог. Возможете ми да зборувам 10 минути, а не 3 минути. Ова не е процедурално обраќање. Тоа сакам да ви го кажам. Еве го, член 70 вика пратеник, тоа сум ја, така, пратеник и владата до утврдување на дневен ред. Така, уште не сме го утврдиле. Може да предложи внесување точки само во случај на итна и неодложна потреба. Предлагачите од ставот 1, тоа сум ја и владата, така, да поднесат материјал, сум поднел материјал и да образложи итноста во трајање од 10 минути. Возможете ми 10 минути да зборувам, не 3 минути. Ставете ми го тајмерот на 10 минути, не на 3 минути. Еве го членот 70 став 2, возможете ми по овој член да зборувам. И не го злоупотребувајте трпението на народот и преку глава му е на народ. За битни теми одбегнувате да зборувате 2 месеца, ставате закони преку ред. Овозможете ми да образложам зошто треба да ставите писмениот предлог по тој член по кој ви го посочив. 10 минути, а не 3 минути. Член 77 од деловникот. Член 70. И 7 од деловникот, став 2. Или да ви чита прво став 1, за да ви биде појасно. Очигледно се однесувате како да сте пред студентите овде и не лупајте уште еднаш на маса. Ви кажувам. Јас предлагам. Додека јас водам седница да не лупате уште еднаш на маса. Јас предлагам по член 70. Јас ви не кажувам сега по член 77. Собранието без претрес се изјаснува за секој предлог за изменување и дополнување на предложениот дневен ред. Добро. И за предлогот на дневниот ред. Добро. За седницата во целина. Став 2. Добро. Образложението за предлогот за изменување и дополнување на предложениот дневен ред е во трајање од 3 минути и не лупај уште еднаш на маса. И оди времето. Јас се повикувам на член 70. Ти повикувај се кај сакаш. Јас се повикувам на член 70. Јас те повикував кој има збор за измена и дополнување по на член деловникот. 70 се повикувам бидејќи имам поднесено писмено. Не се повикувам по тој член на кој немам поднесено писмено. Тоа може да се повикува овој претходниот Кастриот. Значи Кастриот немаше поднесено, ви поднесе сега. Јас имам поднесено и се повикувам по член 70 став 2 да ми овозможите 10 минути да зборувам. Апасиев. Да. Уште еднаш ти укажувам. Да, во член 70 став 2 ставете го тајмерот на 10 минути. Повикан си. Ставете го Според тајмерот на 10 деловникот минути. да се изјасниш. Се изјаснувам по член 70 став 2. Измена и дополна на Не, за предложениот дневен ред. внесување точка, за тоа се изјаснувам. За внесување точка по член 70, како пратеник имам право да се изјаснам, бидејќи сум поднел писмено пред месец дена да зборуваме за македонско-бугарските односи, кој Заев ги шлитка како квислинг. Не ми го исклучувај микрофонот, дај ми 10 минути да зборувам. Ќе завршиш. Дај ми 10 минути. Ќе се вратиш на предлогот или ти исклучувам микрофон? Да, ќе се вратам на предлогот, на кога ми дајете зашто те 10 побарав. минути да зборувам. Значи, наместете го тајмерот на 10, а ја ако сакам ќе зборам и едно. Не можете од старт да ми кратите. Видите, не можеш ти да правиш правила овде. На 21.10. Левица има поднесено декларација. По вашето толкување рестриктивно на членот 69 став 2, по предлог на опозиција на секоја втора,
има 58 пратеници у опозиција. Ако одржуваме просечно по 2 седмици месечно, дали тоа значи дека 116 седмици ќе ми требаат мене како пратеник кој по устав имам право да предлагам закони? 116 седмици за да предложам закон. По кое е тоа ваше толкување? Уставот дава право на пратеник да предложи закон. Не можете вие да го девалвирате тоа уставно право на пратеник. Затоа, по вашето толкување, јас во еден мандат имам право на 2 закони само да предложам. Кое е тоа ваше толкување? Благодарам. Деловникот е тој. Собранието се организира и функционира, работи врз основа на устав и деловник. Сега, ако вам ви се допаѓа член 70, а побаравте збор по повикувањето за да се изјасните за предлог на дневен ред кој што го изнесов пред пратениците, тоа е ваш проблем. А уште еднаш укажувам, немој да доаѓаш да лупаш на маса овде, ово ти е последно укажување. Ти кажувам последно укажување. Ето, ја ти кажувам последно укажување. Дојди на координација кога ќе се усогласиш. Благодарам. Ти заврши време. Јас давам збор и одземам збор овде.